Африканскиот бран кој ја зафати зимјава ги наполни амбулантите и болниците. Температурите секојдневно се зголемуваат, а денешниот ден, според синоптичарите, е најтоплиот ден во годината. Со температури од над 45 степени на сонце и околу 35 степени под сенка, граѓаните се шетаат со шишиња вода во раците, се разладуваат по фонтаните во градот, барајќи спас од тропските горештини. Покрај високите температури, алармантна е вредноста на УВ индексот, која изнесува 9. Македонија е зафатена со температури кои ја дефинираат портокаловата фаза. Со најмногу здравствени проблеми се соочуваат хронично болните пациенти, срцево болните, пациентите со белодробни заболувања, астматичарите кои на топлото време имаат отежнато дишење. При посетата на итната медицинска помош во Кочани и покрај настојувањата да добиеме подетална информација за тоа на што се најмногу жалат граѓаните од високите температури, нашата екипа беше одбиена, без да добиеме одговор зошто. Останува односот на дежурните во итната медицинска помош кон новинарите, да го разгледа и управниот одбор на здравствениот дом од Кочани, бидејќи намерата ни беше да ја информираме јавноста и ништо повеќе. Во анкетата што ја спроведовме меѓу граѓаните на Кочани, општа е констатацијата дека во најголем дел ги почитуваат препораките за движење на отворено. Па снаѓаме се некако. Малку е критично за тие што сме со притисоци и со тоа, али снаѓаме се некако. Па следеме, ето гледаш со такси се доваѓам. И мала, не мала пари, морам да дојдам со такси. Колку можеме, држиме се. Со такси дојдов у најтоплото. Толку има закажано. Кај е со закажано сега, прегледи тоа. Нека интернисти, кај специјалисти е под закажано. И мораш да дојдам тоа време. У најтоплото. Иначе ќе дојде порано. Кога имам некоја потреба, излегуваме порано. Порано, поладно. Со топлото време, како може да се справиме? Повеќе одмараме сега. Кога е најтопло дома сме, одмараме. На одмор не можеме да идеме. Да не се излегуваме, сега имавме потреба и мораме да идеме. Влијае, ама мораме. Мораме да издржуваме некако. Ке помине. Много лошо, да ви кажам право. Топлото ни многу смета. Јас со топлото добро справувам. Навикнан сам и на топло и на ладно. Не ми смета ништо. Кога има потреба која е превише топло, уред, иначе по моје си карам. Метеоролозите најавуваат дека од утре температурите ќе се намалат за неколку степени, што ќе овозможи полесно движење на отворено.